За влакно избегнат судар на два авиони над скопскиот аеродром. Пред шест дена авион на Turkish Airlines, кој летал од Мадрид до Истанбул, и патнички авион на Sun Express, кој од турскиот крајбрежен аеродром Даламан летал за Лондон, за малку ќе се судреле над Скопско Миладиновци во 18 часот и 32 минути. Тоа може да се види и на снимката на веб страната за следење летови Fly the Radar 24, која упатува дека ќе дошло до судир на двата авиони во близина на скопскиот аеродром. Непосредно пред да се разминат, и двата авиони се наоѓале на иста височина од 36.000 стапки, а 30 секунди пред да се разминат, едниот авион се спуштил за 250 стапки, а другиот се кренал за 325 стапки нагоре и така била избегната опасноста. Потврда за ова стигна од македонската навигација, од каде велат дека уште на 7 септември во 18 часот и 30 минути имало пријава за избегнат инцидент. На 7 септември во 18 часот и 30 минути поднесена е пријава за безбедносен настан во пропишаниот рок од извршителите кои работеле на засегнатиот сектор. Согласно правилата и пропишаните процедури, пријавата е регистрирана од страна на одделението ИМС и доставена до Агенцијата за цивилно воздухопловство. Исто така, согласно важечките процедури, од страна на одделението ИМС отворена е истрага за утврдување на фактичката состојба и причините за настанот. Претходно од Агенцијата за цивилно воздухопловство потврдија дека постапуваат по настан пријавен од МНАВ. Давателот на навигациски услуги Македонска навигација уредно го пријави настанот и Агенција за цивилно воздухопловство ќе постапи по истиот. Според процедурите и безбедносните мерки во авиосообраќајот, меѓу авионите треба да има 2000 стапки вертикална оддалеченост, што не било испочитувано во овој случај.